Неработен ден за сите граѓани во Република Македонија, но сликата во Тетово е поинаква. Отворени продавници, маркети и други приватни компании. Работи и градскиот пазар. Граѓаните велат дека се навикнати да работат за викенди, па и за државни празници. Па денеска е празник, пример, на ВМРО, затоа луѓето одмараа, иде по Меѓутоа, еве, многу дуќани се отворени, иако е неработен ден. Па, овде така е, кој работи, работи, кој не работи, не работи. Така е фатено тоа, празникот, и што да прават луѓето, тоа. Се не е у реду. Треба да се почитува празникот. Работен ден е, а све работа. Што мислите, зошто тоа? Сака да заработат повеќе луѓето? Па нормално, нормално. Ма чак и не само собота, и недела работат луѓе. Сакат да работат, да има. Согласно Законот за празници на Република Македонија, 23 октомври, денот на македонската револуционерна борба, е неработен за сите граѓани. Годинава, празникот беше во недела, поради што неработен ден за сите граѓани е понеделник. До крајот на годината имаме уште еден државен празник на 8 декември, денот посветен на Свети Климент Охридски.